Кикбокс клубот Гладиатор Фајт од Штип интензивно се подготвува за претстојното државно првенство во кикбокс кое ќе се одржи на 1 март во Скопје. Подготовките се реализираат под водство на главниот тренер Шенол Асанов и помошник тренерот Викторија Вардинова. Според програмата за подготовки, тренинзите се реализираат два пати дневно, наутро и навечер, со висок интензитет и јасна структура. Како што истакнува тренерот Шенол Асанов за M.NET телевизија, фокусот е ставен на усовршување на техниката, подобрување на кондицијата и издржливоста, техничка подготвеност и ментална стабилност и натпреварувачки карактер. Секој тренинг е максимално искористен, а секој натпреварувач работи со целосна посветеност и дисциплина, подготвувајќи се да го даде најдоброто од себе на државното првенство, не изјави Асанов. Гладиатор Фајт ќе настапи со повеќе натпреварувачи во дисциплината кик лајт во повеќе категории, и во машка и во женска конкуренција. Антонија Тасева ќе се натпреварува во категорија -60 и -65 килограми, Јован Јанковски во категорија -52 и -57 килограми, во категорија -65 килограми ќе се натпреваруваат Андреа Милошевска, Леонтина Миткова и Петар Долдурова. Бажи Јанев во -37 килограми, Михаил Јанев и Максим Иванов во категорија -37 килограми, Димитар Иванов во -42 килограми, потоа Жарко Стоилов во категорија +94 килограми, Пане Блажев +69 килограми, Зоки Михајловски во -57 килограми, Андреа Тасева во категорија во +57 килограми. Како што дополнува Асанов, овој тим тренира без изговори, се бори со срце и настапува со карактер. Фокусот е јасен, целта е поставена, подготовките се во завршна фаза за настап на државното првенство во кикбокс кое е закажано за 1 март годинава, а ќе се одржува во Скопје.